Се враќаме во студиото. Еве има промени на масата кај што беа претходно нашите гости, колегата Чомовски. Тука добре дојде, добро вечер за Петар Богоевски. Добро вечер. Активист на ВМРО ДПМН, така ли беше? Абсолютно да. Пред да почнеме да ги анализираме овие резултати, би сакала да го вклучиме колегата Боријан Јовановски од изборниот штаб на Пендаровски. Такви сигнали добив од режијата. Има соговорник Боријан? Тука сум Јадранка. Мој соговорник вечерва е Благоја Јовановски, пензионер инаку, кој е еден од членовите симпатизери на оваа партија уште од незиното основање и мислам дека има доста меморија за да може да направи воопшто една споредба на овој изборен резултат на СДСМ во однос на многу други изборни циклуси. Добро вечер, господине Јовановски, исто презиме, да. Делиме. Вие имате многу закажување за текот на целата транзиција, но сега ме интересира прво, кој е вашиот впечаток? Добива ли Пендаровски? Пендаровски добива 100%, то гаранција, меѓутоа гласачите, македонските гласачи, граѓаните и сите етникуми препознаа што значи фер, демократски, ненасилни избори. Оти во минатото имавме катастрофа. Возови, бугарски, носење со автобуси. И едните и другите правеа? Не, само овие предходните. Само предходните. Меѓутоа, сега се освести на некој начин, оти сепак премиерот не може да прати и да слуша и да гледа све. Он нема очи 24 сати. Меѓутоа, он командува и тие што му се до него му се слави соработници. Пред малку на Чомовски му кажа дека сепак има овде се гледа, се радувате вие членството и така натаму, убаво е све тоа, но има и еден горчлив вкус кој може да се осети кога се следат резултатите, дека во многу општини со етничко македонско население уствари СДС губи. Да. Видите, која е вашата дијагноза? Што е? Видите, дијагноза. Што се должи овој пат на поддршката во многу општини со мнозинско етничко македонско население? Со многу од 52 градоначалници, прво и основно и најбитно е што тие градоначалници не си ја работеа работата како што треба, домаќински, по закон, и затоа народот ги казни сега. Истите градоначалници, оти тие се моторот, не е премиерот у Ново село или у Девар или у Струга или у Кошани. Значи, тие градоначалници не си ја работеа работата и затоа народот ги казнува. Како членство, како член, како симпатизер, очекувате ли во СДС да се отвори една поширока и потемелна расправа околу Треба. Треба и тоа јас сум првиот. Дијагнозата и анализата што ви се случи? Јас сум првиот што ама не ме примаат на мене. На централно директно, на отворена седница, на централниот одбор на СДС, да им укажам да слуша и премиерот и сите министри, кај им се грешките. Оти ги знам ја им ги знам грешките, затоа што сум јас дете од Девармало и јас сум и печен и варен. Ме сеќате? Ја имам стаж 42 години исклучиво со книги. И јас сум ја представувал Република Македонија. Дали сте биле некојаш во раководството или Не, никош не сум сакал. Не сум сакал ја, затоа што јас сум бил комерцијалиста и кога се менувале властите, ако се појавам, не можам да им продадам книги на тие во ВМРО кога се на власт. И обратно. Значи, ја сум соработувал и со едни и со други. Ме сеќате? Ви благодарам за овој разговор. Гужва се очекува Јадранка некаква пресконференција и имавте можност да чуете анализа една на еден стар член и симпатизер на оваа партија. Од Девармало. Од Девармало има поздрав. Добро, Јадранка повели. Ќе ни сигнализирате во моментот кога ќе почне пресот, се очекува секоја минута, но да ги коментираме до сегашниве резултати со Петар Богоевски. Што значат за ВМРО, ДПМН и Христијан Мицковски, што значат за Зоран Заев и СДСМ? Па прво, мислам дека не е потребен овој триумфализам во СДСМ. Нема ниту причина за таков триумфализам. Реално, поддршката за таа партија е сериозно опадната кај граѓаните.
особено кај оние граѓани кои Во и урбаните првиот, центри. да, и првиот круг не гласа за СДСМ, не гласа, гледаме ниту во вториот круг. Но пораката која е поразителна па за нас е тоа дека струмичкиот концепт кој цело време го зборувам и кој не успеавме да го поразиме повеќе од 10 години на локално ниво. Што подразбираш струмички концепт? Па го објасна во една емисија во вашата телевизија. Добро, за тие што не Тој следеле, ја знам. Начин на пристап со непосреден пристап и комуникација со Со граѓани. граѓаните, што го форсира Зоран Заев, така. Отвореност за критика и така натака. Тоа сето се покажа дека кадрите на Никола Груевски не може да го поразат. И на овие избори се гледа истото. Победата на Стево Пендаровски повеќе резултат на тоа, околку негов личен капитал или негов придонес. Тоа се немаме конкретни резултати, точни, конечни. Меѓутоа, факт е дека оној лимит на стандардно гласачко тело на ВМРО ДПМН да немате прес, Се очекува и пресот може да на... продолжи. Да. Значи, оние стандардни гласачи на ВМРО ДПМН со овие политики, овој тим, оваа реторика, ние не можеме да ги пробиеме тој плафон, односно да тргнеме напред и да констатираме дека имаме изгледи за победа на СДСМ пред СДСМ на наредните парламентарни избори. Но на парламентарните нас избори, на нас ни е бидејќи потребна- Пендаревски е подржан и Не, од ова ми е Дуи. суштинска порака. Добро. Факт е дека и Гордана Силјановска на овие избори донесе доста неопределени гласачи за нашата партија, кој ако ги минусираме ќе биде резултатот уште пострашен за нас, но единствен начин да се подготвиме за победа на наредните парламентарни избори и да не остануваме вцрвенети пред камерите и поразени како на локалните избори, како на референдумот, така и сега, тоа е да започнеме со нова реторика, нови политики, конечно еднаш да ја демократизираме партијата, не со шминка, туку суштински, Не да го сметате промениме дека во е целост. демократски изборот на Силјановска Давкова за кандидат за председател? Ако имате време, тоа би го елаборирало. Начинот на организирање на нашите конвенции оди по волјата на 23 раководството. Добро, што? Само се воздржував од тие коментари за Добро. време на кампањата, со цел да не направиме никаква штета на кандидатката Давкова. И она што е најважно тоа е дека факт е дека треба промена на тимот, сериозна, со цел да дојдеме на позиција да успееме да го победиме Зоран Заев и СДСМ Очекувате на Мицковски наредните да го парламентарни направи тоа? избори. Па јас не само што очекувам, него и го повикувам тоа подитно да биде анализирано и да бидат преземени итни мерки за санација на состојбите во Така, но ја ВМРО. предпоставувам дека они ќе тргнат со поинаква анализа. Тоа е дека, бидејќи Пендаровски е подржан и од Дуи, дека кога ќе се анализираат Да, тоа знаете резултатите што по зборувам. општините, Ве разбрав, кој е. повторно ќе направат една Да, симулација но тоа како на парламентарни избори За жал- би добиле за жал ВМРО тоа- ДПМН. Секоја партија си го врти тоа што и одговара Да, од меѓутоа тоа не резултатите. е за пофалба. Зашто? Тоа зборува дека ние немаме коалиционен капацитет. А без таков капацитет ќе ни се повтори ситуацијата од 2016 година, односно и да бидеме делимечни победници, ние нема формираме влада. ВМРО ДПМН е токму новите политики, новите луѓе, реторика и сето на што значи реформирање на партијата, меѓу другото ќе создаде и коалиционен капацитет. Очекувате ли да ја честитаат на победата на Пендаровски? Тоа е трендот, гледаме, разликата е голема. Па доколку одлучував јас, апсолутно ќе честитав. Но доколку одлуката вечера носи Груевски во Будимпешта, тешко да има честитање. Со тоа сакате да кажете дека и кандидатот за председател е резултат на изборот Будимпешта? Кандидатот за председател не е типичен представник на ВМРО ДПМН. Еве кампањата заврши, може да бидеме отворени. Господјата Силјановска е кандидат на македонската левица. Она е дури мислам поавтентичен кандидат на левицата околку самиот Стево Пендаровски. Па не беше на Она левица, беше на либералната. Сојуз Она за реформски. како да, на либералната, меѓутоа со оглед на незиниот идеолошки концепт кој го прикажа во самата кампања, многу е јасно дека таа е буквално идеолошки есенцијален, како што вика Мицковски, есенцијален представник на македонската левица. Семејно исто така. Мислам дека ВМРО ДПМН ќе имаше сериозно посилен, подобар резултат, доколку имавме автентичен ВМРО-вски кандидат. Иако, ќе повторам,
професорката Силјановска донесе голем дел неопределени гласачи, особено оној дел кој абстенираат на гласање или беа разочарани од СДСМ во последниот период. Луговски, рековте дека на СДСМ не му е потребен овој триумфализам што Да, на нема некој нужда. зрачи од изборниот штаб сега при вклучувањата И апсолутно неоправдано. Дали очекувате дека сега ваквата победничка еуфорија може и малку и да поремети она што господинот Зоран Заев нели велеше, ја примивме по раката, ки има чистка. Па, Бидејќи на крајот на криштата, ако не се случат и во Веројатно, СДСМ да. промени, тогаш многу е важно вашата големина да ја гледате реално, а не да се мерите сутринската сенка. Тоа му го порачав на Заев пред една недела и останувам на тоа. Се сомневам во неговата силина и можност да направи буквално така голема чистка како што најавуваше. Останува да видиме што ќе се случува во СДСМ. За мене фокусот е ВМРО ДПМН и она што ќе се случува во ВМРО ДПМН. Кога барате нели промени, сметате дека ова е моментот за во ВМРО ДПМН е за порадикални промени? За И- вистински промени. Во Вистинските, ВМРО под ДПМН нема вистински во подразбирате ВМРО ДПМН радикални? нема промени. Промена на лидерската позиција ВМРО ДПМН потребна или не? Реформирањето на ВМРО ДПМН започнува од најдоле до нагоре. Некогаш не зависи само од личноста на лидерот, зависи од риториката и неговите политики. Може да биде мицковски лидер и да не е лидер, доколку ние продолжиме со овој тип на политики, оваа риторика и овој начин на практикување на внатрепартиските донесување на партиските одлуки, ние и 10 лидери да промениме, повторно нема да имаме Најголема победа. загуба на гласови во општините имаше СДСМ од последните локални избори до претседателскиве. Апсолутно. Ако тој тренд продолжи, ако СДСМ не направи промени, тогаш сето тоа пак иде во полза на ВМРО ДПМН. Па на овие избори се покажа дека ВМРО ДПМН не успеа да ги мобилизира, односно да ги акцептира тие гласови кои се незадоволни од СДСМ. Недоволно. Што станува За да победиме. со оние кои беа тврдохорните, да речеме, кои бараа бојкот? Има тоа тие е- голема улога Тоа во е бројка на гласови или е сепак помаргинална таа структура? Тоа е една структура која гравитираше во периодот на заедничка Македонија околу 10.000 поддржувачи, сега е драстично намалена и мислам дека веќе и во ВМРО ДПМН расти будноста, непотребно сме биле заложници од расположението на неколку мини екстремисти. Така. Многу ми накалкулираа дека можно е ВМРО ДПМН да се одлучи на бојкот, на тивок бојкот, на особено вториот круг. Сметате ли дека тоа има врска со некакви пораки од Брисел, бидејќи Силјановска Давкова доби поддршка од првиот човек на Видете, знаете што е фер. Европските народни партии, Знаете што е фер. за да не се влегува во опцијата бојкот? Знаете што е фер. Претешко беше за Мицковски да покажи што знае во услови кога Брисел притискаше против него, реформаторите исклучително действувавме во насока да го мотивираме на вистински реформи во партијата и други структури. Еве на овие избори одлуката беше јасна. Сите да дадеме поддршка на кандидатот кој Христијан лично го преферираше и повторно доживеавме неуспех токму ради тоа. Станува збор за разлика во концепти. Имаме Грујов концепт во ВМРО ДПМН и имаме европски концепт во ВМРО ДПМН. Господата Силјановска се обиде во текот на кампањата, едно 3-4 пати се представи како реформатор. Ја морам да ја разочарам, она е далеку од идејата на реформите на ВМРО ДПМН. Овој сегмент сега ме интересира. Рековме за капацитетот за коалицирање со албанскиве политички партии. Резултативе што дојдоа и од местата каде што во првиот круг победи Блеримир Река покажува дека многу повеќе гласови драматично Јасно е. многу одат на контото на Тоа е уште попоразително, особено што станува Каде е збор за... излезот на ВМРО ДПМН? Ви кажав. Нови политики, нова риторика, ново практикување на политиката, сериозно освежен тим, со цел да создадеме и коалиционен капацитет за не само со албанците, и со другите етнички заедници, но и да успееме да создадеме капацитет да ги отвориме портите на партијата за сите незадоволници од СДСМ. Бидејќи не е доволно само да ги повикаме, вие кои не сте доволни од Зоран Заев, гласете за нас. Многу посериозно е да дадеме начин како ќе воспоставиме комуникација со нив,
Ќе ги мотивираме вистински да започнат да комуницираат и да поддржуваат ВМРО ДПМН. Да. Тоа се види дека е невозможно дури и со еве како што вие ги кажавте неколку пати, либерален кандидат како господјата Силјановска Давкова. Да, но и тој либерален кандидат, критиката одеше на контото на договорот од Преспа, промената на името, законот за јазиците. Тоа е таа застарена риторика од 2014, 15, 16, 17 и тоа гледаме дека не може да го надмине оној партиски лимит кој ние вообичаено го имаме. Нели ВМРО ДПМН секогаш има околу 320 до 330, 40.000 гласови. Ја очекувам вечерва да имаме и повисок резултат, да имаме барем 200-350. Па еве сега, што не знам во моментов какво во е што. моментот пребројани се 743.745, а не гласале толку. Гордана Силјановска Давкова 328.174, Пендаровски 389.047. Да, значи очекувам да имаме и доста покачување од првиот круг. Значи 45,90% излезноста. Значи она кое исто така многу значено, а го пропуштивте во анализата сите, тоа е дека професорката беше кандидирана од анти-НАТО активисти. Множеството кои се подпишаа на незината граѓанска кандидатура, не на партиската кандидатура, се заколнати анти-НАТО активисти, а не само аналитичари, него они и отворено пишуваат анализи и објавуваат и стручни анализи, посебно професорката која доаѓа од мировни безбедности студии, мислам, професорката Ванковска, така да на ВМРО ДПМН не идоликуваат во опкружувањето да има било какви анти-НАТО активисти. Да, секогаш Ние сме била партијата проевропски и Ние сме про-НАТО. партијата која ја промовираше и ја НАТО и ја поднесе во Собранието декларацијата за членството на Република Македонија. Но и Груевски беше 2006, нели, велеше законот за територијална, нели, ќе го променат, имаше риторика дека со бивши терористи не коалицира, па се менуваат работите. Цената на Никола Груевски се уште ја плаќаме. Уште Ја плаќаме се. тврдите дека ја плаќате цената или ја плаќаме и доколку владее со некои процеси. ја плаќаме и доколку продолжиме со неговите политики, неговата риторика, се уште ќе ја плаќаме. Така. Чи ВМРО ДПМН е во овие избори пропушти шанса за успех. Ние, па макар и со Гордана Силјановска Давкова, имавме шанси да победиме на овие избори, доколку ја напуштевме риториката и политиките од минатото. Тоа е она кое е поразително и ме прави вечера да бидам незадоволен. Но дали овие избори, мислам, иако од ВМРО, штабот на ВМРО ДПМН има забелешки за нерегуларности, такви оценки не дојда од другите наблюдувачи. Ке биде интересно утре да чуеме ОПСА од ИХР и другите, нели, како ќе ги оценат, но како најдобро е сметате македонските институции да се изјаснат по тоа. Евроатлантскиот пат говориме, нели? Трае во теке таа ратификација на протоколот за нашето членство во НАТО. Иако од Берлинскиот процес Financial Times даваше проценки дека нешто околу нашето во врска со Северна Македонија, Албанија нема баш најважната порака од вечерва е тоа дека Македонската република има председател. Избегната е политичка криза, внатрешна, со тоа се 100% зголемени шансите не да добиеме датум на преговори, тука СДСМ манипулира, и на тоа се навлекува ВМРО ДПМН. Од СДСМ со сигурност тврда дека ќе се случи. Датумот за преговори беше јуни 2019 година. Ние треба да отпочнеме преговори со Европската унија оваа година, а датумот ни го дадоа минатата година. Очекувате во јуни или на есен, бидејќи има европски избори во мај? Ја очекувам оваа година по секоја цена да отпочнеме преговори со Европската унија. Доколку тоа не успееме, тоаш владата на СДСМ доживеала целосен неуспех. Сакам да кажам дека и овој изборен процес што беше председателските избори кои не пропадна, ако се избере председател, еден плюс повеќе. Апсолутно. Да отпочнеме, а тоа е патриотски чин и тоа е интерес кој треба сите ние да го подкрепиме, сите политички партии и поединци во насока Македонија да отпочне преговори со Европската унија. Така. Овој тајминг некако беше предвиден Чомовски да дојде со гостите. Јас овде во студио немам информација дали се тие дојдени.
Добро, тогаш очекуваме истовремено, нели е најавено од штабот на Пендаровскиот СДСМ да има пресконференција, па доколку таа не е почната, блок реклами да направиме нова смена. Ви благодарам многу.